Денес, 5 мај, е светски ден на акушерките. Здружењето на медицински сестри, техничари, акушерки и стоматолошки сестри за нас годинава одлучи токму од Битола да започне одбележувањето на меѓународната недела на сестринството, а домаќин на настанот беше болницата Плоднос, која веќе 11 години е докажан лидер во инвитро постапките, оперативните зафати и одличните услови за породување, но и единствена болница во земјава која го применува практично породување во вода. На настанот присутни беа медицинските сестри и акушерки од болница Плоднос, од клиничката болница, од високата медицинска школа и здравствениот дом од Битола, како и гости медицински сестри и акушерки од речиси сите здравствени државни и приватни установи во Скопје, Велес, Куманово и Прилеп. Присутните ги поздрави собственикот и менаџер на болницата Плоднос, примариус доктор Таше Трпчевски, кој рече дека нераздвојната алка од синџирот на професии во болница Плоднос се токму акушерки. Во секојдневните работни активности, како што рече доктор Трпчевски, тие се грижат секое породување да заврши безбедно, а во текот на целата бременост, главната задача им е да ја направат бременоста на трудниците полесна и да ѝ дадат максимална поддршка на пациентката, за да донесе на свет здраво дете. Особено чест и задоволство ми е што Асоцијацијата на акушерки во Македонија ова година се определи да овде се одржува овај значен настан, овој професионален празник, кој што е меѓународен празник на Асоцијацијата на медицински сестри, односно акушерки, празник кој што се слави во повеќе од 50 земји и во континуитет во последниве две децении. Со овој фактички настан ние ќе го одбележиме, односно ќе го свртиме вниманието кон значењето на акушерската професија. Самите медицински сестри и акушерки се тие кои што се во фокусот на раѓањето, пред породување, за време на породување и се со пациентката после породување, така да неизбежна и неизмерна е нивната важност во цел тој перинатален и перипартален период. Затоа и акушерката има и одредени особини, таа се разликува од другите медицински сестри, заради тоа што секогаш треба да биде спремна, секогаш треба да има добра вештина, да има знаење и нормално потребно искуство, затоа што од неа ќе завишат животот и здравјето на мајката и на плодот. Значи се работи за два животи. Ние имавме прилика пред 5 години на ова исто место да биде присутна ова асоцијација тука и да добиеме признание за наша акушерска сестра Мерлинда Драла за како најхумана сестра, така да после 5 години има и што да прикажеме во најстарата гранка на медицината, тоа акушерството, и во ова прилика и пригода ќе имате прилика да видите што значи раѓање во вода, единствена метода која што се применува во нашата држава, во нашата болница. Племенита е професијата на акушерките, рече во своето обраќање председателката на Унијата на Здруженија на медицински сестри Гордана Бешлиовска. Многу се чувствувам прекрасно затоа што знам дека Битолската школа и медицинска средна и високата медицинска попат мене и моите колеги и сите кои што ги произведува сериозно професионални кадри. На акушерките им го честитам денеска денот. Болницата Плоднос ја доживувам како местото каде што Господ ги услишува молитвите на луѓето кои што бараат и сакаат рожба. Племенита е професијата на акушерките. Многу е убаво чувството да бидете акушерка. Кога ќе ги прашаат медицинските сестри што е тоа што можете да го направите за пациентите, првично кажуваме дека можеме да дадеме живота, тоа е првата аспирација која што ни ја прават на детскиот плач. Многу е голема емоцијата за бидете денеска со нив, да бидете денеска меѓу нив.
Болницата Плодност е единствена во земјава во која се практикува породување во вода. Па токму поради тоа, на оваа тема присутните имаа можност да погледнат две презентации од медицинските сестри од одделот неонатологија во Болницата Плодност. Одбележувањето на Светскиот ден на акушерките беше заокружен со доделување на благодарници за лица кои се истакнале и дале свој придонес во акушерството. Благодарниците ги доделија Бешлиовска, како прв човек на Сдруженијето за нас, и главната медицинска сестра на Болница Плодност, Ребека Алексовска.